Ме повлече за рака и ме внесе во соба. Сакав да си одам, сакав да се тргнам, ама ме повлече и ме соблече. Се уплашив и почнав да плачам. Ова го раскажува 8-годишното детенце кое беше силувано од 82-годишен старец откако тој го напил со ракија. Девојчето постојано плаче и го сонува монструмот. Ова е сведоштво за травмите кои ги има едно силувано девојче. Случаите со педофили се уште ја тресат јавноста во Македонија. 4 случаи на сексуално нападнати детенца за само една недела. Педофилите се во притвор, но детенцата денови по злосторот се уште се во шок и со травми. Последниот случај во Велес, каде 19-годишен од селото Мелница киднапирал и силувал 10-годишно детенце. Детенцето дури утредента кажало за грозоморниот чин, откако неговите забележале дека ништо не е во ред со него. Веднаш пријавиле во полиција и педофилот завршил во затвор. Предходно, 30-дневен притвор доби и 51-годишниот жител на Заполжани Прилепско, кој исто така е осумничен за кривично дело, полов напад врз малолетно дете. Случајот со керката на актерката Весна Петрушевска беше првиот случај кој излезе во јавноста за кој актерката револтирано својот став го искажуваше преку социјалните мрежи. Девојченцето 12-годишно нападнато во гаража во Скопски Капиштец од педофил кој живел во соседството и кога девојчето го познавало. И тој е во притвор. Последниот хорор настан се случи во скопската населба Драчево, каде жртва на полов напад беше 11-годишно дете. Злосторникот е 13-годишен малолетник кој насилно извршил полов напад врз него. За сите случаи пријавите ги направиле родителите веднаш по настанот. Останува прашањето дали доволно се зборува во јавноста за овие злодела, дали има како да им се помогне на овие детенца да го надминат хоророт кој го преживеале.